Ненадејно му се слоши пред денешното судење на Стојанче Зарков Грофот, обвинет за убиство на мајка му. Тој побара здравствена помош поради што е пренесен во Кумановската болница. Затоа денеска во судницата во Штипскиот основен суд беше само неговиот адвокат Донче Стаменков, но не и Зарков. Претседателот на петчлениот судски совет, судијата Сашо Ѓоргиев, изјави: Судот констатира дека во 10 часот и 20 минути телефонски од затвор Куманово, каде издржува мерка притвор обвинетиот Стојанче Зарков, се јавија и го известија судот дека се пожалил на здравствени проблеми, а денес пред тргнувањето за Штип заради судењето и од таму, откако бил прегледан од страна на лекар во затвор Куманово, лекарот констатирал дека е потребно да биде пренесен во болница Куманово, каде што требало да се изврши дополнителен преглед во однос на неговата здравствена состојба. Од овие причини не сме во можност денес да почнеме со закажаното судење во отсуство на обвинетиот и од тие причини мораме да го одложиме денешното рочиште. Следен термин за судското рочиште е определен 30 декември со почеток во 9 часот и 30 минути, но според судијата Ѓоргиев, овој термин не е конкретен, бидејќи зависи од здравствената состојба на обвинетиот. 30 декември со почеток во 9 часот и 30 минути се сметаат за уредно поканети присутните, судот да издаде налог за спровод до затвор Куманово за спровод на обвинетиот Стојанче. Воедно, судот, откако ќе добие известување и во писмена форма по однос на здравствена состојба од денешниот преглед над обвинетиот од страна на медицински лица во болница Куманово, доколку има потреба, дополнително ќе се произнесе по однос на терминот за судење. Стојанче Зарков е обвинет за убиство на мајка му, кое се случило на 8 август годинава во Штип.